Јас сум Лидија Костич, директор на Основно училиште Христијан Карпуш од Хуманово. Денеска во посета на нашето училиште дојде председателка на Совет на Општина Хуманово заедно со советниците по повод Денот на ромите, со пригодни подароци и израдува сите вработени, а посебно учениците кои добија пригоден подарок и голема благодарност за сите нив. Добар ден и од мене, јас сум Матина Мургашанска, председателка на Советот на Општина Хуманово. Како што кажа директорката Лидија Костич, денеска сме гости во нивното основно училиште Христијан Тодоровски Карпуш по повод меѓународниот ден на ромите 8 август. Зошто сме токму тука? Затоа што ово основно училиште, како училиште со најголем број ученици, во исто време има и најголем број ученици ромчиња. Дојдовме денеска и не влече да им почиститеме празникот, да им посакаме добро здравје, безлични детски денови и многу добар успех, одличен успех и успешно школување понатаму во животот. Но покрај малите ромчиња кои се присутни со физичко присуство за нивната настава, нивното образование од прво до трето отделение, денеска ги посетивме и сите ученици кои ја посетуваат наставата со физичко присуство. Меѓународниот ден на ромите беше повод да поразговараме со нив како се чувствуваат, какви се условите и да ги изненадиме со мал пригоден подарок за секој ученичче кој е посетува наставата со физичко присуство. Така да сите ученици во основното училиште Христијан Тодоровски Карпуш од прво до трето отделение, не само нивните другарчиња ромчиња, добија мал пригоден подарок кој го врачив јас заедно со колегата советник Саме Цалиевски и со неговите другари од ромските организации и од политичките партии кои ги застапуваат интересите на ромите, нашите сограѓани во Општина Хуманово. Во оваа прилика би сакала да му честитам 8 април, Денот на ромите со меѓународно значење, бидејќи ова е усвоен за Светски ден на ромите, и да порачам, ромите во Општина Хуманово се интегрален дел на нашето општество. Ние сме на вистина вистински пример за едно општество за сите. Тие се составен дел на нашата заедница и скапоцено камче на нашиот шаренолик, но богат културен и етнички мозаик. Драги роми, почитувани ромки, почитувани ромчиња, нека ви е честит празникот, да ни бидете живи, здрави, исполнети, среќни и да одиме во просперитет и напредок секогаш заедно за ромите, за македонците, за србите, за турците, за албанците, за власите, за сите останати делови на нашите заедници во Општина Хуманово.